Ке почитувани присутни, ова е говор на Јовица. Сега јас ќе се надоврзам и ќе кажам зошто ние ќе фатиме оваа одлука, а зошто имаме и сумња во сите одлуки кои ги носите вие да помане на чело со Владимир Царевски. Вие ги аминувате на нас. Конкретно вие ги аминувате сите одлуки на началникот Владимир Царевски, дали били издржани или не. А нас не користите само во интерес на спас, на града се повикувате. Кој ќе е за сликање, се повикувате вие. Кој ќе е за кулење, не повикувате нас. А сега ви викаме за сликање би требало. Може така, да. И да ги, кој ќе почнете да ги слушате нашите одлуки и деловите со кои учествуваме ние и предлози, тоа ќе биде многу подобро. Ќе почнам малце со нетранспарентноста и неодговорното однесување на договорите за спортот. Значи, затоа имаме ние сумња од опозицијата, бидејќи договорите кои ги бараме за спортот, кои ги имате подпишано од 4 очи со приватниците, со луѓето од бизнис мелата, кои ние ги аминуваме сите тука, а не ни ги давате да ги читаме и да ги видиме после подпишувањето, тоа фрла сумња дека истои нешто задкулисно за сите договори да се го подпишаме. Предходниот пат кога се носеше одлуката, јас разговарав за бидејќи таму некои недостатоци кои имаше на договорите 35, 35, 30, па се смеете, па кажувавте, ова е тоа, налагате и се кратки нозете и денес дојде на виделина дека тој договор нема да успее. И фудбалот беше 100% наш, па до ден денес извештај за финанси, ако помина фудбалот дека беше во наша собственост, немаме добиен. Вие може би имате, а ние не. Да прочитаме. Значи, ви се наврате малце на ракометот, како може еден клуб кој почна да функционира во градот пред една година цела, да покажува многу успеси. Од сите тие кандидати кои се во градот желни да играат ракомет, бидејќи ова поднебје е створено за ракомет, има желба од младите да функционира многу добро, да брои успеси, да стане еден клуб кој парира на еден великан Пелисте. И пак се враќаме на тоа. Клуб работи со програма, работи со извештаи и има сериозност. Се додека некој не понесе одговорност за недоследното и раскалашено понашање во изминатиот период за спортот, спортот во Битола никогаш нема да тргне напред. Добре.